По подолго време, македонска Каменица конечно ќе добие интернист. Од оваа година, една од специјализациите кои му се одобрени на Делчевскиот здравствен дом е предвидена за потребите на каменичкото население. За интерна медицина одредивме докторка од Македонска Каменица, бидејќи многу е запоставена Македонска Каменица, па така се потрудивме малку од малку да задоволиме потребите, барем интернистот, и знаете, старосната граница и на населението ни е многу висока, така да се укажува повеќе потреба за тие гранки специјалности, нервно, интерна медицина. Ова е прва специјализација што ќе ја добие македонска Каменица по пауза од повеќе од десетина години. Дополнително, за наредната година здравствениот дом од Делчево се откажува од специјализацијата по ортопедија, за да обезбеди невролог повторно од македонска Каменица. Во ортопедијата ќе ја замениме со нервно, бидејќи за македонска Каменица, бидејќи ние сега ќе склучиме договор со клиничка болница Штип и ортопед два пати, па дури ќе се потрудиме и три пати месечно да доаѓа и ќе ги задоволува потребите на населението. Во моментов во Делчево и македонска Каменица интернист и невролог се итно потребни, зашто сегашните се пред пензија. Еден специјалист веќе е испратен и тој ги специјализира болестите од интерната медицина.